и мислам дека сме на добар пат, цаци. Да. Еве, власта се приближува кон отвореното општество. Нема да го поздравуваме тоа. Чека да ја видам сам. Да не падна сам. Ете. Дури може и аплауз ке добија со 15 минути каснење, што е скандал, ама ке... Дали преживеавте министерка реконструкција? Океј, почитувани пријатели, почитувани гости, го отварам последниот панел, најтешкиот бидејќи последен, а најтежок и заради содржината. Кој што го нарековме поглед понатаму, две точки, како Македонија може да стане отворено општество, што директно имплицира и јасна импликацијата дека предпоставките дека се дека Македонија е се уште далеко од отворено општество и тоа не е нешто ново, мислам го констатира повеќето говорници во текот на сите панели дека мислам дека баш Владимир Милчев каже дека работата допрва доаѓа. Бидејќи борбата за отворено општество не е само да се не знам како милуваме да го кажеме, понекогаш да се руши режим, туку да се воспостави одново нешто што би личило или би имало мал налик или контура на она што во светската терминологија се нарекува отворено општество. Само една терминолошка забелешка. И теоријата и праксата допред некоја година, буквално допред некоја година, го идентификува отвореното општество со демократија. Практично, што е отворено општество, тоа е демократија. Што е демократија, тоа е отворено општество. Последниве години, еве, 10-15, имаме проблем со тоа изедначување. Бидејќи видовме дека демократијата е можеби најкраткиот пат до затворено општество. Видовме општества кои се затвараа по пат на демократија. Без да претендирам да дефинирам нешто што е можеби недефинирливо по својата суштина, сакам само да кажам дека панелот е така шарен и така отворен, и всушност ја одразува, го одразува поривот на она што сакаме да го покажеме дека би сакале да се нарекува отворено општество. Тоа е по суштина некакви просветлени граѓани и граѓанки, луѓе кои што сакаат да прашуваат, кои што знаат да прашуваат, и од другата страна власт која што мора да одговара, која што нема право да не одговори на прашањата што ги поставуваат граѓаните. Дали се тоа големи прашања, големи теми, национални и така натаму, или се капилани прашања на мали маргинализирани заедници кои што во филозофијата на отворено општество имаат еднаква важност како и големите прашања. Секој дан збор на Мила Царовска, министерка за труд и социјална политика, која што е претходно има работено и во отвореното општество, не мисле во туку во што се нарекува граѓанско општество, значи била и од оваа страна и од другата страна на плотот. Нема да прашувам која страна е подобра, но идејата е да поразговараме малку и за перспективите на отвореното општество, низ визурата на социјалата, како во една држава како што е Македонија, каде што трудот е комплетно девалвиран од една страна, а од друга страна социјалната политика се сведуваше на социјална помош, како да дојдеме до едно исчерпен напред и тоа да изгледа да има некакви опипливи контури, да може социјалните групи да кажат дека оваа држава има смисла и се грижи за нас. Поверете ми, министерке. Благодарам многу. Најпрво благодарам за поканата на панелот, а исто благодарам и за најавата, затоа што навистина да дејствува во обидите за отворено општество во едно затворено општество. Толку мојата кариера беше 10-11 години, колку што имавме една десничарска влада на сила. И мислам дека борбата така не очеличи за ослободување на нашето општество, но убаво најавивте дека борбата ниту е запрена, ниту во моментов сите пори на општеството се отворени, имаме најинклузивно општество институции, напротив, се уште сме во зародиш на воспоставување на системи кои што значат основа на комуникација со граѓанското општество и вклучување на граѓаните во процесите на донесување на одлуки.
почнувајќи од собранието, следејќи кон владените институции и останати сервиси кон граѓаните кои што навистина не ги задоволуваат сите очекувања кои што граѓаните ги имаат. Но тука сме заедно да го дискутираме прашањето, но притоа јас сум тука и како некој кој што има мок сега да нешто да го промени и да направи поинаква дименција барем во институцијата која што ја водам и сметам дека успешно се движиме кон истото. А морам да напоменам дека како човек кој што од граѓанскиот сектор доаѓа, дека внесовме дух во институцијата на граѓанско општество и многу често ми префрлуваат министерството станало невладина организација. И само очекувам кога ќе биде прашањето поставено во медиуми. Знаете зошто? Затоа што сакам да кажам и да го одговорам ова прашање зошто министерството почнува да наликува на здружение на граѓани, заради тоа што ние посветено работиме на мисијата, како што најголем дел од здруженијата на граѓани работат и работиме транспарентно и отчетно и сме пристапни за сите граѓани и најисклучените. И токму тоа е вредноста која што граѓанското општество ја дава и супер би било да сите институции конечно почне да го добиваат тој лик или таа отвореност во нашата држава и кон тоа се стремиме. Дали можеме да очекуваме во наредниот период од партнерства кои што навистина ќе го вклучат граѓанството во донесување на одлуки и нова имплементација, сметам дека новиот закон за социјална заштита точно тоа и ќе го даде. Зошто? Затоа што велиме социјални услуги. Материјалните права се материјални права. Колку е богата државата, толку ќе пренесе кон граѓаните, оние што се најранливи. И тоа го зголемуваме, но главната реформа не се базира на парите, иако гледам дека сите медиуми тој дел го фаќаат. Аха, ќе имаме социјална помош блиску до минимална плата. Да, ќе имаме, но главната реформа се одвива во развојот на социјални услуги кои што во нашата држава ниту се развиени механизмите за создавање на социјални услуги, ниту па имаме алатки како да тоа го направиме. И токму законот дава основа да плуралната социјална заштита се развива и во граѓанските организации и во приватниот сектор. Со тоа што утврдуваме цена на чинење на секоја услуга, за прв пат од сите неевропски земји Македонија во регионот носи методологија за утврдување на цена секоја година. Стандарди и протоколи исто така се воспоставуваат за секој од сервисите, но важно е дека законот никогаш не вели ова се тие сервиси кои што државата ги нуди и затвараме. Туку вели сите сервиси се можни и нај во мини ниво кои што се потребни, на најниското ниво кои што се потребни сервисите, специализирани дури и за пет луѓе, некој може да види интерес, дали граѓанска организација со своја социјална мисија, дали бизнис сектор, да ги отвори, а државата да ги купува истите тие услуги. И тоа е само едниот сегмент кој што во социјала дава идеја како понатаму ќе се развива системот и како ќе го богатиме системот преку вклучување на граѓанските организации, но исто така и физичките лица кои што може да нудат социјални услуги и бизнис секторот кој што во светот навистина се покажува дека нуди подобра социјална заштита затоа што принципот на конкурентност се појавува и вие купувате услуга која што е поквалитетна. Но од друга страна пак владата како целина со сите институции внатре навистина се уште не сметам дека има соодветни механизми на кои што комуницираме со граѓанските организации и со граѓаните. И тоа е нешто кое што сите ние заедно веројатно и во текот на оваа дебата ќе го отвориме како прашање, но треба да му најдеме механизам кој што ќе го тестираме дали функционира или не. Като што да, граѓанските организации се тука да заеднички ги развиваме овие сервиси, заеднички градиме подобри услуги кон граѓаните, но од друга страна, граѓанството треба да е вклучено во креирањето, но и во критикувањето на сите оние политики кои што владата ги имплементира. И се уште чувствувам дека на секоја критика се реагира со затворен еден пристап дека окей, не треба сега да се критикуваме. Не, сметам дека треба да се критикуваме и ние сами себе и да дозволиме да не критикуваат секако конструктивно со цел да бидеме се подобри и подобри. Но ако немаме механизми кои што значат фидбек од страна на граѓанството кон владата кој што е организиран, тогаш се чувствува како напад. И од другата страна има затварање. И токму сметам дека тоа е нешто кое што треба да го создадеме заедно. Како структурирано граѓанското општество и граѓаните даваат фидбек на одредена институција или на владата во целост или на собранието, зашто и собранието не сметам дека го достигнува нивото кое што треба да го има, тоа треба да биде најотворената институција кој што ги слуша и го пренесува гласот на граѓаните и да сите го тестираме тој механизам на заедничка комуникација и како откако ќе ја чуеме
имаме одредена критика, како институцијата реагира. И повторно кругот назад критикуваме како реагираме, дали реагираме, ако не реагираме, зошто не реагираме и повторно назад кај граѓаните. И ако не го отвориме тој процес и на крајот немаме едно кружно движење на информациите помеѓу едните и другите, ние никогаш нема да може да кажеме дека станува збор за Македонија, кое што е отворено општество, затоа што демократијата, го начнавте како прашање, не нужно гарантира дека општеството е отворено. И тоа ни се случува преку демократски принципи. Ние велиме, ние сме мнозинство во оваа демократија и ние сме со конзервативни ставови и ние си ја буткаме нашата агенда и ќе го направиме најзатвореното општество на светот. И тоа е можно и во нашата држава, ако не превенираме или ако сега не ги загарантираме процесите на комуникација и отвореноста на нашето општество, затоа што не сметам дека ние сме биле во некое претходно време затворени. Барем по тоа што го, нели, читам, се јас сум и млада, но гледам дека навистина имало други алатки и механизми кои што денеска се трудиме да ги вратиме, но неуспешно, и затоа современите системи на комуникација што треба да ги изградиме заедно, се она кој што следи, и таму ја гледам идејата на и нашето постоење како влада, да има цврсти системи на комуникација со граѓанското општество, затоа што, впрочем, и така стигнавме на власт, преку сите граѓани заедно поврзани во рушење на еден режим. Благодарам. Добро. Добро, ќе ве држиме за збор. Не затоа што е важно, затоа што ова министерство е посебно упатено во граѓанскиот сектор. И луѓето што работат во сферата на социјалата знаат колку е важно да има добра комуникација со власта, со носителите на одлуките. Следната говорничка е Стефани Спировска, председателка на Владински образовен форум, една прилично вибрантна организација во Македонија. Ке зборуваме малку за младите. Имаме различни млади, нели? Значи има млади, како ги нарекуваме, отворени, затворени. Некои последни истражувања други во Македонија покажуваат дека младите интензивно се конзервираат или стануваат конзервативни во своите идеолошки погледи, па и обштествени. Стефани, повели да ни кажеш какви се вашите стратегии во поглед на младите? Благодарам. Се слуша вака? Благодарам за најавата, благодарам за поканата и овој настан, освен како одбележување на 25 години од постоење на фондацијата, го гледаме како 25 години борба за градење на активни млади и тука бевме партнер измената на 19 години. Ако тргнеме од тоа колку младите можат и што младите прават за да го напредат нашето општество, несумнено ќе се поврземе со образованието. Затоа што еден од начините на кои што младите можат да го остварат својот капацитет е ако се дел од квалитетно образование. И сега тука се ова прашањето што младите ќе направат за општеството, а уште побитно и покруцијално како младите го разбираат општеството, што општеството е за младите. Овдека не зборувам за дефиниција, за научена лекција, за што се права, што се обврски, туку зборувам за оние вредности кои што треба да ги носи секој еден млад човек. Од како да се однесува со дадениот учебник на користење, до како да се грижи за средината, до како ќе се однесува со пријателите на кои што има потребна помош или послабите од него во општеството, и како покрај сите оние совети гледа се за себе, нема да гледа само за себе, туку ќе се труди да направи што е можно повеќе. И уште побитно, како ќе научи да остане гласен, да се бори за своите права и покрај сите авторитети со кои се среќава. И ова го зборувам токму затоа што сите овие вештини, сите овие принципи и вредности се потребни за да послужат како една основа на која што понатака ќе се гради знаење. Ако еден млад човек или младите воопшто не гледаат критички, аргументирано и аналитички на се што се случува, тогаш тешко дека ќе можат активно да учествуваат во општеството и тешко дека ќе можат да бидат чинители во истото. Загрижува тоа што 75% или голем дел од младите ретко кога учествувале во дебата, ретко кога учествувале во аргументирана дискусија во текот на нивното задолжително образование. И токму тоа се обидува да го промени организацијата од која што доаѓам јас. Младенски образовен форум веќе 19 години отвора клубови за млади, креира платформа каде што повеќе од 500 ученици, студенти, средношколци секоја година учат нови вештини, стекнуваат нови знаења и користејќи ги платформите се вмрежуваат, создаваат, учат и се запознаваат помеѓу себе. И ова нередко резултира со многу позитивни. И ова нередко резултира во позитивни исходи. Ако погледнаме наназад, последното позитивно искуство кое што имавме беа средношколци од училиштето Орца Николов, кои што се неколку години членове на МОВ,
и препознале дека недостасува аргументирана дискусија во нивното училиште. Што ти ја направила? Започнала иницијатива која што се нарекува Орца Токс, таа брзо се расшири низ другите училишта и сега како едно неформално здружение во неколку скопски гимназија, повеќе од половина ќе бидат наредната година, ќе се случуваат честопати аргументирани дискусии кои што ги организираат самите ученици. И ова е навистина позитивно, но ако го погледнемо од една друга страна, токму овие двајца средношколци ова година заминуваат да студираат во странство. Ова за нив е личен успех и големо лично достигнување, ама за нас е загуба на енергија, загуба на млади кои што ќе си одат од тука и млади кои што ќе продолжат да творат во некое друго општество. Во некое друго општество кое што освен подобро образование ќе им понуди можеби побезбедна средина и поквалитетна околина од ова кое што сме можеле ние да им ја понудиме. И сега одбира како ние ќе го толкуваме ова, дали ниван успех или наш неуспех, ама остануваме со фактите дека имаме уште многу на тоа да работиме за да го подобриме образованието. Мораме да ги да донесеме квалитетни учебници кои што по својата содржина нема да шират дискриминација. Мораме да ја апдетираме содржината во учебниците за нашите ученици да се запознаат и да не бидат издвоени од учениците во регионот и во светот, затоа што ако не го запознаат светот, никогаш нема да знаат што е правилно и до каде далеку може да одат. Мораме да се грижиме за да ги стекнат потребните граѓански компетенции, било за учество во општеството, било за да развијат барам базична медиумска писменост, граѓанска писменост, да се запознаат со правниот систем. И се се ова предизвици кои што стојат исправени пред образованието и чекаат да се случат и треба да ги имплементира. Овдека е многу важно дека поривот кај младите никогаш не застанува. Ако погледнаме наназад, години наназад, ќе видиме дека неколку пати се случувале почетоци во нашето општество, дека неколку пати почнувала промена и сега верувам дека на сите ветакнуваат различни моменти од блиската или малку по-малку блиско минато. Имаме архибригада, имаме Сдруженија Аман, имаме средношколски, студентски пленуми и сите на свој начин се почетоци. Нема апсолутна вистина или апсолутно нешто точно каде на вистина почнаа промените. Единствено е факт дека младите секогаш беа тука и младите секогаш имаа доволно порив за да започнат нешто. И сега од другата страна, општеството наше понуди преспор развој, па многу од нив кои што се бореа за добро општество, за поголеми промени, отидоа да живеат во подобро општество, а тоа не е нашето. И сега, тоа не значи дека треба да бидеме песимисти. Тоа значи дека треба само да работиме на негување на вредности и на пренесување на вредности кои што ќе ни помогнат да ги задржаме младите овдека и ќе им помогнат да ги имаат вистинските капацитети за да работат на доразвивање на општеството. Ако до пред некоја време за нас отворено општество беше спас од режим и од тргање на некои стеги, сега веќе гледаме што друго не чини. Зборуваме повеќе за здравство, зборуваме повеќе за животна средина, зборуваме за загаден воздух, зборуваме за младенска невработеност и се ова проблеми на кои што мора да се работи. Проблемот може би е тоа што секогаш чекаме некој друг да ги реши. Ретко кога велеме, ајде што ние може секој еден од нас да направи, затоа што овие вредности не паѓаат од небо, овие вредности не ни ги носи некој од некада, туку ни ги пренесуваат дома, ни ги пренесуваат пријателите и ги учиме во училиште. И ако ги негуваме сите овие вредности, ќе видиме дека од секој нас и секое оно вложување кое што ние ќе го направиме, ќе резултира со определена состојба или промена. Затоа што она каде што се наоѓаме или каде ќе се наоѓаме е резултат на тоа што ние го правиме и ќе го направиме. И некаде при крајот да се навратам на прашањето дали има иднина или постои отворено општество или ќе постои, тука нема одговор да или не. Одговорот е дека има потенцијал, дека мора да се случи и дека мора ние да го направиме и апсолутно никој не нас пречува да направиме повеќе од тоа што правиме регуларно. Благодарам. Така е, благодарам. 2000 години трае борбата помеѓу отвореното и затвореното општество, најмалку 2000 години. И за жал ќе трае уште следните 2000 години. Благодарам, Стефани. Следен говорник е Акиф Кариман од Романо Авази. Ќе продискутираме, ќе направиме пресек на една тема за која што е многу важна за фондацијата, не само во Македонија, туку и на светско ниво. И да видиме до каде е ситуацијата, состојбата, има ли прогрес, има ли регрес, може би, има ли некакви светли точки во целата приказна околу интеграцијата, позицијата на ромите. Поверете. Благодарам. Благодарам на најавата и пред се на поканата да зборувам на овој панел. Пред да почнам, освари сакам да споделам една анекдота. Имено вчера разговарам со еден пријател и му кажав дека денес треба да зборувам
за тоа дали Македонија има шанси за, за отворено општество, и тој ми кажа, има века отворено општество, сите си одат од овде. Ја имено подготвив неколку булети за тоа што сметам дека треба да имаме за, за да имаме отворено општество, и сватив дека горе-доле ги имаме тие работи во однос на политички плурализам, религиски плурализам, политичка слобода, слобода на говор, хуманитарност, човекови права и еднаквост. Зборувам за денес, за тоа како јас се чувствувам денес. Велам дека горе-доле ги имаме овие работи. Е, сега, отвореното општество исто така не носи една опасност, бидејќи сепак е голем идеал. Тоа ни носи опасност од заборавање на оние помалите, или во нашиот контекст оние под 20%. За да стигнеме до отворено општество во Македонија, мислам дека треба да се обезбеди иста стартна позиција на сите. За да се обезбеди таа иста стартна позиција на сите, треба да се даде фокус на, на поранливите. Или во, во нашиот контекст, повторно ќе повторам, оние под 20%. И да имаат еднаков пристап до, до ресурсите. И министерката сама каже, и тоа многу ми се допадна, да има респонсивност на институциите, за да ги охрабруваат граѓаните кога нешто ќе побараат или ќе се побунат, тие да одговорат на нивните, нивните потреби, што не беше случај предходно, а во некои делови од земјата и ден денес не, не е така, барем знам кога ни игнорираат одредени институции. За да стигнеме до, до отворено општество, треба да се формира критична маса во, во сите групи. Затоа што не сите сме се наоѓаме во иста позиција. За да постигнеме критична маса во, во сите групи, значи, освен што ќе се даде фокус на поранливите, треба да се постигне равноправна застапеност и распределба на, на моќте и на ресурсите на, на, на сите, за сите да имаат пристап до нив. Тука влегува и политичката застапеност и распределбата на буџетот, што подразбирам по тоа, значи, целосно спроведување на стратегијата за, за роми и другите документи. Бидејќи самиот сум припадник на ромската заедница, зборувам за ромите. Во идеално отворено општество не би зборувал за ромите како група. Имено, во Индија ја сметаат за затворено општество само за тоа што таму народот е поделен во касти, во слоеви. Морам да кажам дека, за жал, во Македонија на некој начин сме поделени така. Немам против ништо, против никого, ама не ми се допаѓа поделбата на заедници над 20% и заедници под 20%, затоа што самото тоа е индикатор дека сепак општеството е поотворено за поголемите групи, а позатворено за, за помалите групи. И ќе завршам со мисла само дека јас ќе верувам дека имаме отворено општество тогаш кога ние иднината ќе ја гледаме во својата држава, а не надвор од неа. Благодарам. Благодарам многу, Акиф. Значи, продолжуваме понатаму. Следаме Бадил Дашај, извршен директор на Фондација Метаморфозис. Бадил, темата е отворено општество. Предпоставам дека во интернет сферата ќе разговараме малце и во што се вика open data. Прилично, особено после извинувањата на Цукенберг и така натаму, прилично се затвори тој простор, иако изгледаше дека ќе биде експлозија од отвореност. Како гледаме ние на тоа од Македонија и воопшто една перспектива на, на дејността во која што вие работите, поведете? Благодарам. Јас, пред да зборам за влијанието на социјалните мрежи, на технологијата, би сакал само да, да истакнам тоа што веќе беше кажано, а тоа е дека суштината, односно највиталното во отвореното општество, луѓето. И дека и технологијата, како што се покажа досега, може да се
корисно да прогресивно да се употреби за промовирање и афирмација на демократските вредности и вредности на отвореното општество. Меѓутоа, сведоци сме дека во многу држави каде што имаме интернет, се користат социјалните мрежи, немаме некоја поголема цензура, но сепак тие се користат за општествата на ефикасен начин да станат позатворени. И токму затоа ја сметам дека во Македонија ние имаме шанси за отворено општество и тоа го покажавме досега. И го покажавме сега пред неколку години кога живеевме во речиси неслободна држава, затворено општество и покажавме дека има граѓани кои не сакаат така да живеат, кои се за демократски и слободни општества и кои беа против начинот на кој што се владееше со нашата држава. Но како што неколку панелисти денеска спомнаа и на овој панел меѓутоа и порано, тоа не е нешто, отвореното општество како концепт или демократијата не е нешто што ние го генетски го наследуваме и тоа е во нас и никога кога се раѓаме сме или за отворено општество или против отвореното општество, туку отвореното општество бара постојано ангажирање, постојано да не се сведува и демократијата само на гласање, бара, како што рекоа и колегите од колешката од МОВ, бара целиот образовен систем да произведува во наводници такви луѓе кои се за отворено општество и ние таквите вредности, демократски вредности, вредностите на отвореното општество ги добиваме во нашите во заедниците кај што растеме, во нашите во фамилијата најпрво, меѓутоа и во преку образовниот систем и тоа бара постојано тие вредности да се реафирмираат за да се создаде маса на луѓе, критична маса на луѓе кои ќе направат демократијата и отвореното општество во Македонија одржлива, а не секогаш кога ќе се смени власта и кога ќе имаме, да речеме, власт со по да, автократски тенденции, да се доведат во прашање сите работи за кои многу години се имаме вложено труд и невладините организации, меѓутоа и сите други важни чинители. И кога сме веќе кога тоа, сметам дека не треба отвореното општество да се смета како нешто во што ние веруваме, како што веруваме во Господ или за нешто што навиваме, како што навиваме за слободни, за фудбалски клубови, туку нешто за што треба постојано да работиме и тоа сите заедно, тоа не е работа само на невладиниот сектор, тоа треба да биде работа и на владите. Важна улога играат и медиумите и како што веќе спомнав образовниот систем. И згора на се, тука, бидеќи живееме во дигиталната ера, од каде што интернетот, социјалните мрежи играат многу важна улога, не само за начинот на кој што ние работиме, на кој што учиме, споделуваме информации, како се информираме, туку исто така играат многу важна улога, сега тоа се покажува и во светот, но и кај нас, во тоа како ќе се владее во нашите држави, каква власт ќе имаме и токму затоа сметам дека тие вештини, дигитална писменост, се многу важни денеска и тоа треба, тие вештини подразбираат граѓаните во Република Македонија, луѓето во Република Македонија да знаат да го користат интернетот, но не само за барање информации за информирање, туку да препознаваат кредибилен извор на информации од некредибилен извор, да препознаваат пропаганда, да препознаваат говор на омраза и конструктивно да учествуваат во демократските процеси во државата. Исто така е многу важно, поврзано со социјалните мрежи, бидејќи го спомнавте Facebook, како тие социјални мрежи да не влијаат нашето општество да се затвори. Зошто го кажувам ова? Бидејќи начинот на кој што функционираат социјалните мрежи и користењето на алгоритмите, секогаш ни сервира такви информации на луѓе со кои сме истомисленици. И дали тоа може би е еден предизвик, затоа што не може да дојдеме во контакт со други идеи, со нови идеи, не само ние да се отвориме кон другите, но и ние да влијаеме нашите идеи да стигнат до групи кои се надвор од тој филтер бабл што ни го сервираат социјалните мрежи. И тука гледам многу важна улога и на невладиниот сектор и треба да работиме за социјалните мрежи да
да бидат стварно од корист на граѓаните и за да ги промовираат вредностите на отвореното општество. Втора работа исто така е важна и поврзана со новите технологии е приватноста. Бидејќи ние секогаш зборуваме, кога збориме за отворено општество, дека е тоа општество каде што граѓаните учествуваат, партиципираат. Тоа што значи, тоа значи дека они треба да се чувствуваат сигурни и безбедни кога тоа го прават, а тоа пред се ќе се чувствуваат така ако нивните лични податоци се заштитени. Исто така, доколку сакаме ние граѓаните да учествуваат и да партиципираат, меѓутоа целисходно, не само затоа што ќе речеме дека и во владата има механизми, еве повелете, партиципирате, имаме и демокраси сајтот, и други ЕНЕР, и не знам што, и сервиси, доколку граѓаните не се добро информирани, ги немаат сите информации, тој диалог, тоа учество не е рамноправно. Затоа што ако владата мене ме поканува да учествувам за еден закон, ја они ги имаат сите информации, јас немам ништо, јас многу тешко ќе можам да учествувам и да дадем квалитетен придонес во донесување на тој закон и воопшто квалитетен придонес во целиот процес на донесување одлуки во нашето општество. И ќе повторам дека за отвореното општество да биде одржливо, треба сите заедно да градиме една заедничка визија за општеството во кое што сакаме да живееме. И затоа треба, мислам, дека заедно и невладините организации, и владата, и академскиот сектор, и медиумите играат многу важна улога, дури и бизнес секторот, да градиме една заедничка визија, да ги идентификуваме тие некои кохезивни вредности во нашето општество, кои треба да се афирмираат и мислам дека тоа се случи, и затоа сум оптимист, а впрочем и отвореното општество и се почива на оптимизам, така што имаме шанси, но предстојува многу работа. Благодарам за сепак оптимистичката нота. Јас сега како мислам дека се распадне светот за 100 години од сега најмногу, ама тоа е, ќе го задржам за себе. Следниот говорник е Джонатан Коен. Джонатан Коен е важен човек. И ќе ви кажам зошто, не само заради не само заради неговата позиција директор на програмата за јавно здравје на фондациите Отворено општество, туку и заради неговото претходно искуство или минат труд. Практично минатиот труд се однесува на целиот свет. И мислам дека треба да го искористиме. Предпоставам дека ни даде една птичја перспектива како изгледа нашето гнездо од високо. И ве повикувам да го искористиме и после дебатата за оние што ги интересира, бидејќи навистина мислам дека може многу да ни каже како се некакви спракси на светско ниво, како се мрежат работите и така натаму. Джонатан, the floor is yours. Благодарам, Гордан, за ваквиот убав вовет. Исто така би сакал да се заблагодарам на моите колеги од Фондацијата Отворено Обштество Македонија и да им честитам на нивната годишнина. Исто така сакам да им се заблагодарам на моите панелисти. Благодарам министерке за вашите зборови, но и на преведувачите, кој што навистина напорно работа и без нив немаше да можам да разберам голем дел од она што се случите. И сега верувам дека и вие се ослонувате на нивните услуги сега, додека ја зборувам на англиски. Како што Македонија се транзитира од една декада на заробена држава кон подемократско општество, мислам дека клучното прашање во оваа насока ќе биде демократијата, но за кого? Етничките линии се уште ја делат оваа земја и ова општество и неговата политичка култура и вклучувањето на ромите останува далечна аспирација и останува во центарот на политичката дебата. ЛГБТ заедницата, луѓето со попреченост, луѓето кои што живеат со ХИВ, сексуалните работници, луѓето кои што користат дроги, остануваат и натаму ранливи не само на социјалните изјави, туку и на политичките маршрута. Еднаквото учество на жените во Македонија, во политичкиот живот, е занемарено прашање, дури и помеѓу застапувачите за отвореното општество. Социјалната инклузија е всушност инхерентна на секоја дефиниција за демократија. Вистински отворено општество е она која што не ги
одстранува или ги трга на страна маргинализираните групи, туку ги вклучува во главните текови преку солидарност. Како што ние ја кажуваме и ја прераскажуваме приказната за заробената држава во Македонија, мораме да ги вклучиме и приказните на исклучените заедници, за кои што всушност социјалната инклузија не е само ефект на политичката неказнивост, туку и нивна причина. Мораме да ги раскажеме приказните за етничките, религиозните и сексуалните малцинства кои што се соочуваат со криминал од омраза, етикетирање, стигматизирање на нивното представување во државните медиуми и во здравствените и социјалните услуги, кое што всушност е под влијание на големиот лаверинт од државни услуги. Ние мора да ги кажеме приказните на ромите, луѓето со попреченци на кои што им беа ветени здравствени и социјални услуги, само за да видиме дека тие не се материализираат во нетранспарентните буџети кои што всушност ги замаскуваат, односно ги сокриваат политичките избори на во буџетот. Меѓутоа, имаме луѓе кои што биле подлежени на полициски рации, на вознемирување на сексуалните социјалните работнички, ние им обезбедивме услуги кои што им го спасија живот. Тоа социјалната инклузија всушност станува прашање на живот или смртта. Програмата за јавно здравство во рамките на фондациите Отворено општество на секаде низ светот ги посведочи штетните ефекти на социјалната ексклузија врз основа на здравјето на овие маргинализирани заедници. Луѓето кои што се затвараат, луѓето кои што користат дроги, се вклучени во затворите и тие потоа инкубираат епидемии на туберкулоза и на други заразни болести. Тоа го гледаме со затворањето на луѓето со интелектуални и психосоцијални попречености во институции. Ние продолжуваме културата на институционализација која што можеше да влијае врз многу други, вклучително и на децата без родители така натаму. Потоа ние гледавме недостатна вакцинација и пренатална нега за мајките во ромската заедница кои што се конзистентно недоволни за нив. Потоа имаме висока смртност помеѓу мајчинска и доенечка смртност. Меѓутоа голем дел дека здравјето на маргинализираните групи влие врз здравјето на целата популација. Сите луѓе заслужуваат здравје и човекови права со тоа што тие се човечки суштества и по правото на нивното достоинство. Сепак, јавното здравство не подсетува дека судбината на секој од нас е поврзана со судбината на другите и дека отворените општества се они кои што ја препознаваат наша заедничка хуманост и нашата взаемна зависност едни од други. Затоа ние треба да бидеме солидарни, да го спратиме јавниот здрав. Не е случајно дека истата влади кои што ги оцрнуваат маргинализираните исто така ги искористуваат маргинализираните заедници, ги искористуваат јавните средства за собствени цели и добивка. Тие се тие кои што всушност користат убиства и насилство врз луѓето, кои што користат дроги и исто така има се поголема антисемитизам и белечка супериорност. И тие всушност се заробеници на политиката, на парите и на интересите, радикалните регулативи и на ова им наштетува на сите. Ксенофобијата, хомофобијата, трансфобијата
и антиромските движења, мизогенијата, не се само идеологии на некои помали групи, туку тие се алатки што ги користат клептократите и политичките лидери кои што применуваат мафијашки стил на владење, додека тие го крадат државниот буџет. И тоа е всушност една многу тешко. Но како да го срушиме овој круг и да ја намалиме омразата, односно да ја елиминираме. Затоа мораме да влеземе во самото срце на нашата политичка култура и да го поставиме прашањето. Дали Македонија ќе го избере патот на страв и на нерационалност или пак патот на докази и рационална дебата? Дали Македонија ќе го избере патот на трибализам и на етничка супериорност или пак патот на различност и на инклузивност? Дали Македонија ќе го избере патот на ние и тие или патот ние луѓето? Тоа се не се само прашања кои што лесно може да се бидат одговорени. Едно е јасно, а тоа е дека ќе биде потребно многу повеќе од една шарена револуција да се донесе промена во политичката култура која што е потребна за да се може да се видат резултатите на демократската дивиденда во Македонија. И всушност тоа срце на општеството на кое што Борка Павичевич од Србија не подсети вчера, се дефинира од неговата независност, а не од нивната приврзаност со политичките партии и парамилитарните групи. Во нашиот свет, во фондациите Отворено обштество, е веќе е јасен. Ние мора да го зајакнеме граѓанското општество за да можеме да го растуриме кругот на страв кој што и прети на, односно и се заканува на демократијата, и затоа сакам да нагласам улогата на меѓународните партнери, на институциите во зајакнувањето на граѓанското општество, бидејќи на оваа крстосница за Македонија улогата на меѓународните партнери никогаш не била ранлива. Додека во исто време потенцијал да гледаме големи напредок во преговорите за името, всушност во исто време имаме намалување на либералната демократија во Полска и во Унгарија. Во моменталната влада во САД го епитомизира самиот цикл на социјалното исклучување и заробена држава, која што всушност се закануваше и на Македонија. Повлекувањето на мултилатералните донори, како например глобалниот фонд во здравствениот сектор, во земјите со средни и ниски примања, всушност го губи нивото на влијанието за да може да ја промовира граѓанското општество во Македонија. Владата во Македонија неодамна излезе напред и обезбеди пример за целиот регион. Сакам да кажам дека на 7 мај пред 2 недели македонската влада беше домакин на диалог на високо ниво во однос на транзитирањето од глобално на домашно финансирање на превентивните програми за ХИВ и туберкулоза. И успехот нивен е всушност доказ за силното партнерство помеѓу граѓанското општество и владата, и беше можен само затоа што засегнатите заедници беа зајакнати да бидат дел од процесите за донесување одлуки кои што влијаат на нив. Постојат огромен број примери за силното работата на силното граѓанско општество што е потребно во здравствениот сектор за да се изгради демократијата во Македонија во ова критично време. На пример, застапувањето за буџетскиот мониторинг за различни потоа поднесување барања за пристап до јавни информации за да се потоа застапување и мониторинг за поголема транспарентност на јавните набивки и така натаму. И можам да продолжам и затоа. Ние мора и ќе продолжиме
да ги поддржуваме и да ги браниме ова суштинска работа на граѓанското општество. Јавното здравство може да биде еден вид на заштитна мерка нас против демократското назадување. И ние поддржуваме организации и поединци со независност и со заложба да ги држат властите за нивните ветувања. И затоа ние мораме на граѓанските организации да им дадеме флексибилност и доверба што вам ви треба за да може да си одбраните својата независност. Нашата улога како фондација Отворено општество мора да биде да поддржиме независна критика на владата, не покрај фактот дека владата сега е пријател на Отвореното општество, токму поради тоа дека таа е пријател. И тоа би можело да биде уште потешко да се спротивставите на пријателите отколку на непријателите. Меѓутоа, на крајот, заштитувањето на можноста за вистинско Отворено општество во Македонија налага сите ние да собереме сила да го направиме токму тоа. Благодарам. Thank you very much for this sharp. Ви благодарам за ова оцена на трудот. И ова е некако завршување пред завршувањето. Фани Кранфилова Пановска да одговори на прашањето како Македонија може да стане отворено општество, бидејќи тоа прашање остана неодговорено. Еве добро. Многу е тешко се после Джонатан, особено е тешко што да се каже, а да не се повторат истите работи. А мајде ќе се обидам, пошто развивав некој концепт. Тргнав од тоа дали ни е постигната целта. Дали, бидејќи сум во една фаза во која што сметам дека многу печени сме за рефлексија. Потребно ни е да застанеме, да се погледнеме меѓу себе, зборам за граѓанското општество. Може би да ги повикаме колегите што од граѓанското општество транзитираа кон институциите. И да направиме еден брейнсторминг каде сме. Граѓанското општество минатата година ова време и нешто порано, а и подоцна во овој период, секако развиваше планови, беа споменувани денови овде, така наречен блупринт што очекуваме на планот на итните демократски реформи. Како еден почетен свој став што очекува од новата влада, а крајно време е да седнеме и да видиме каде сме стасале, што од она што тогаш сме го мислеле е затворено, кои се новите работи што во меѓувреме излегла на патот и што е она што не е завршено. Имавме доволно време да го почувствуваме искуството лично, зборувам за голем дел од организациите кои што до пред една година беа на улиците и само на улиците, од тоа што значи да работиме заеднички со институциите и партнерски во процесот на креирање на политиките. Мислам дека сме во една критична фаза кога можеме да споделиме што е она што недостига, а она што јас можам да го кажам, наблюдувајќи ги процесите од аспект на тоа каде фондацијата беше вклучена, имам и некоја диагноза. И сега така ќе почнам да зборувам прво за институциите. Неминовно е дека за да имаме отворено општество, потребно е да имаме институции кои што имаат интегритет, кои што се компетентни, кои што се ефикасни, кои што се сервис на граѓаните. Очекувањата на граѓаните во овој поглед се огромни. Беа големи и се уште се големи. И ризикот да недовербата која што постоеше не се претвори во доверба, исто така висок. А ако немаме доверба во институциите, ние немаме систем. Покажувањето немоќ да воспоставиме систем може да резултира во апатија, резигнација, индиферентност, нешто што најмалку во моментов ни треба. Затоа што Македонија има една шанса сега, после 11 години би рекла,
И оваа шанса, ако сега не ја искористиме, прашање е кога наскоро, повторно, ќе се појави. А одговорноста е на сите нас. Е сега, кога зборувам за институциите, релациите што ги имавме досега. Значи, мислам дека бевме дел од 2-3 процеси на планирање на стратегии. Бевме дел од креирање и изготвување на законски решенија во повеќе области. И се уште и продолжуваме да бидеме дел од тоа. Во еден момент, во една фаза, кога ни требаше да направиме заради стратешкиот пристап понатаму, правевме еден рекапитулар каде и нашите партнерски организации и грантисти се вклучени. Листата е фантастична. Мислам дека се едно 10 страници текст од имиња на организации кои во кои законски подготовки на кои закони и стратегии учествува. И ако тоа го трансформираме во време, работно време или денови, веројатно е, ако не 3/4, 2/3 од неделата за одредени позиции луѓе во организациите. И тоа е се супер. Тоа е се супер, се додека овој затоа што верувавме во тоа дека имаме што да кажеме, имаме што да дадеме. И треба да биде така. Она што не е добро е што искуството досега покажува дека постои огромен јас во капацитетот кај самите институции. Не велам дека само таму. Постои јас во капацитетот и кај граѓанските организации. И институциите и граѓанските организации изминатите 12 години, сакаме да признаеме или не, бевме надвор од нормалните текови, од трендовите што ги следеше светот или државите кои што имаа привилегија да ги следат модерните трендови. Значи, број 1 имаме многу што да учиме и едните и другите. Број 2 имаме многу што да направиме за да ја подобриме меѓусебната доверба. Број 3, она што го зборуваше Мила, мора да изградиме одржливи механизми на комуникација, кои што од моментот на критика или давање предлог до моментот на реализација ќе го следат процесот за да можеме да се вратиме, односно да го почнеме кругот од почеток. И затоа велам дека 11-12 месеци, ке се една година до 31 мај од новата влада, мислам дека е добар тајминг да се собереме и да направиме една поголема рефлексија што правиме на планот на учеството на граѓанското општество во креирањето на политиките и што треба да се направи за да институциите како такви го подобрат собствениот капацитет. Нешто што сега ќе го кажам како број 2, не е број 2, за мене е број 1 исто така, све ова број 1, нали, се мораме по некој редослед. Тоа што беше моторот и двигателот на граѓаните кои што маршираа по улиците. Беше слоганот «Нема правда, нема мир». Беше казано на една од сесиите вчера. И мислам дека, не знам дали сме го подзаборавиле, ја сакам да подсетам, дека тоа беше главната движечка сила, тоа е нешто што сите го баравме и кое што очекуваме да се случи. Има некои скромни индиции од онаа одлука судска денеска, но јас морам да предупредам дека не смее да се заврши со сносење одговорност на пониските ешалони на власт, се додека тие што ја диригира и оркестрира криминалот, кршењето на уставот и на законите, исто така не ги добиат заслужените казни. Само тогаш ќе може да кажеме дека правдата почнала да функционира, затоа што само тогаш ќе можеме да кажеме дека не станува збор за политички дел и трговија, и да ни биде тоа гаранција дека секоја идна, секојден обид за злоупотреба на државни ресурси или за злоупотреба на моќ, или не да боже за кршење на устав и на закон и од актуелната власт ќе биде благовремено санкционирана. Македонија е далеку од тоа дека можеме да кажеме дека постои владеење на правото и дека правдата е задоволена. Ова е, ми се чини, многу битно, од ова ќе зависи дали ќе имаме апатија или ќе имаме ентузијазам да продолжиме понатаму. Јавните простори, медиумите, критичката мисла. Мораме ние како граѓански организации имаме одговорност, владата е таа што треба да овозможи благопријатни услови за делување
Но ми се чини дека одговорноста е кај нас да инсистираме на тоа да јавните простори се ослободат од доминацијата на политичките партии. И да се спротивставиме на убедувањата дека политичките партии се единствениот канал за успех во животот. Затоа што ни се случува ова на што реферираа и Стефани, и Акиф, и сите колеги на панелот. И инспирирана од нивниот говор, но и без тоа го имав без друго напишано. Како следна работа. Повторно важи за сите, и за граѓанското општество, и за бизнис секторот, но владата тука има најголемата одговорност. Мора да поведе. Мора да седнем и да направиме план, под број 1, како да ги задржиме оние луѓе што останаа во оваа држава. И под број 2, како да направиме план да ги вратиме оние кои што си заминаа, а кои што на ово општество како човечки капитал му треба. Во спротивно, ние ќе се доведеме во ситуација да немаме луѓе за се она што треба да го сработиме. Тоа е многу сериозна задача. Не знам дали некој се занимава со тоа, но начинот на тоа како да ги вратиме умовите назад и како да ги задржиме тие што во меѓувреме ги креираме, ми се чини многу важно. Не сакам да зборувам за тоа што значи слободното професионално новинарство кое што ќе прашува. Новинарите ми се чини дека престанаа да прашува, некако такво ми е чувството. Новинарство кое што ќе анализира, ќе истражува и кое што ќе информира јавноста објективно. Има купишта работи што се случија изминатиот период, се прашувам зошто ни еден новинар не се сети да праша, едно најлогично прашање. Не сакам сега да давам примери, но сакате да тргнете тоа што се случува со здравствениот систем, до тоа што се случува со градењето, продолжување на градењето на автопатиштата, до тоа што се случува со зошто спомениците од Скопје 2014 не се тргнати, до тоа кој сноси одговорно за се тоа што беше направено или се прави, апсолутно прашања не гледаме. Джонатан зборуваше многу за тоа отвореното општество е можно единствено и само ако владата покаже сенс, покаже знаење и го демонстрира тоа во пракса. Дека е способна да изготви политики кои што ќе ги отсликуваат специфичните потреби на малцинските групи и на маргинализираните заедници. Имаме тука зачетоци и зародиш и почетоци, но тоа е една комплексна материја која што бара законските решенија, не е тешко да се напише закон, хартијата трпи се, треба да се идентификуваат оно што зборуваше и Царовска, механизми како тоа ќе биде одржливо, како тоа навистина ќе биде за бенефитот на граѓаните. Образованието беше споменато, не сакам да повторувам. Без образование квалитетно на сите што ќе значи ревидирање на наставните програми, на наставните содржини, ревидирање на учебниците кои што ги трујат детските умови со национализам, лажен патриотизам, ксенофобија, хомофобија, лажна историја и така натаму. Мора да се реформираат од тема, мора да се реформира начинот на кој што наставниците се однесуваат во училниците. Ние се уште не креираме генерации кои што имаат отворени умови и за кои што можеме да кажеме дека ќе може да ја износат еднината на оваа држава, за жал. Културата и деновиме видовме дека освен што е предмет на меѓуполитички дил, не е сватена ни од прилика сериозно. Ние како отворено општество веруваме длабоко во тоа дека културата има огромен и може да има огромен придонес во тоа што значи хуманост, во тоа што значи обштествена промена, во тоа што значи критичка мисла, во тоа што значи креативност, во тоа што значи инспирација и така натаму. Се оно што му треба на отвореното обштество, тоа не знам дали сега, после оваа промена, ќе се случи. И така натаму. И сега во овој контекст сакам да кажам што ние како фондација, односно кои се нашите стратешки цели за воиднина. Три стратешки цели поставивме, се подразбира тие во себе содржат многу подцели и активности, но клучно под број 1, дека да, ќе ги поддржиме реформите на владата, се додека нивните приоритети во реформите се поклопуваат со приоритетите на фондацијата, а тоа е
управување со корупцијата, реформирано судство, квалитетно образование, отворени институции и така натаму да не ги редам. Под број 2, дека сериозно ќе продолжиме да го поддржуваме граѓанското општество, за да биде буден, гласен, сплотен наблюдувач на политиките и праксите на властите и да реагира во моменти кога е тоа потребно. И под број 3, дека ќе вложиме сериозен дел од нашето портфолио во подобрување на пристапот до услугите образовни, односно пред се квалитетно образование за помалите етнички заедници, беше тука споменато, не сакам да оперирам и јас со тие цифри, се согласувам, Макив. Помалите етнички заедници, кога велиме, мислиме на оние заедници кои што се помалку од 20%, и подобрување на пристапот до здравство и здравствени услуги за маргинализираните заедници, нешто што е наша долгорочна определба, нешто во што сме вложиле многу, нешто од што резултатите се гледаат, но апсолутно област во која што е потребна понатамошна поддршка. И тука ќе завршам. Благодарам. Добро, важни прашања се покрена. Поддржувам јас особено на внатрешна дебата која што нема да биде толку ни отворена за јавноста, а биде суштинска. Бидејќи од повошни дебати. Добро, значи поверете сега, имаме широка лепеза на панелисти, поверете со прашања или кратки коментари. Вие сте секогаш прв, ти чекам втор, после ќе ви давам. Ова е твоја обштество се. Дали има некој друг кој што трепи онака да праша прашање или да даде коментар? Повелете. Благодарам. Прашање насочено ми е кон господјата Фани Карамфилова-Пановска. Значи, во контекст на нашето знање од социјалните науки, Мишел Фуку во својата историја на сексуалноста вели дека репресивното општество го контролира индивидуалецот со кастративен синдром. Па јас себе да ви кажам, многу се радам што конечно во раководството на вашата фондација имаше многу жени. Меѓутоа, јас морам да ви кажам, еве со други вака што зборувавме, вие цело време зборувавте нешто за тоа, за тоа. Не знаеме што е тоа, па јас сега се мене таа многу ми се виде вака да речам опресивно, лицемерно, се прашувам да не станува збор за кастративниот синдром, можеби, бидејќи, еве сега во контекст на последното што го кажавте, ви викате сакате да се задржат интелектуалците тука, меѓутоа во моментов има, според Заводот за вработување, има 850 невработени магистри и 36 невработени доктори на науки има во држава, од кои 200 живеат само, магистри живеат само на територија на Обштина Центар. Еве, кажате ми како во однос на психологијата и на социологијата го согледувате дебатирањето на овој настар целосно, притежно беа го модерираа вашите нели вработени во вашиот центар и дали мислите дека беше доволно прогретивно или за според мене беше доста опресивно и често пати кажувавте немаме доволно време, кратко, не знам што. Јас сум бил во многу други држави каде што се дебатира ваа фондација, на ваков начин никаде не сум среднал. И второто прашање ми се однесе за господјата министерка Мила Царовска. Се видовме на еден друг настан и зборувавме дека овој министерот што е за здравство, нели он беше против демонстрациите, он беше со претходната влада, он беше против пленумот, он беше против ширената револуција, а во народот го викаат касап, бидејќи многу пати болниците ги претвори во средства за процесуирање на политичките неистомисленици. Под него тука значи потекна, значи имаше повторно се појави истражувањето на Обединетите нации дека тие мртви деца што се раѓаат, мртви фетуси, притежно од ромска националност, дека се како резултат на лоша исхрана со недоразвиени органи, они влегуваат во на квота на мртвородени, заради тоа државата не е втора по мртвородени во Европа после Молдавија. Меѓутоа, вие не го, вие се чини го поддржувате ставот на министерот, дека е тоа ради тоа што не оделе доволно на гинеколошки преглед, што апсолутно мислам дека не е точно. Па ајде, разјаснете ми дали ја тоа точно сум го разбрал, тоа што ја мислам дека ова не е во ред.
Благодарам. Дали има некој прашање сега или да одиме со одговори, евентуално? Добро, морам да кажам дека првиот дел од коментарот не го разбрав до крај на што целите. Она што... До, мислам дека... Па се извинувам сега, но мислам дека времето не ни дозволува да го повторам мојот говор уште еднаш. Беа кажани многу работи. Добро. Ке ви одговорам, ако сакате, ке ви повторам што е целта, односно кои се целите на фондацијата во иднина. Значи, ние сакаме да го поддржиме развојот на реформите, демократскиот, во демократски дух, онака како што се согласува со нашите вредности како отворено општество. Сакаме да го поддржиме граѓанското општество, да биде критичар и обсерватор на тоа што владата прави и како се однесува. И ке сакаме да ги поддржиме маргинализираните групи во нивниот еднаков пристап до здравствените услуги и помалите етнички заедници да добијат по-квалитетно образование. Е сега, беше вториот дел од прашањето се однесуваше на тоа како гледаме на тоа дека има еден куп невработени, ја и самата кажав, со високо образование и се согласувам. Затоа реков дека е потребен сериозен план, тој план ние како граѓанско општество сами можеме да го изготвиме, меѓутоа тој план би се викал план во сенка. Институциите се тие кои што мора да се заложат и сериозно да се ангажираат, да избегнеме да овие луѓе кои што седат на заводот и не се вработени, да си заминат од државата, а при тоа да бараме кој, кого да го вработиме на соодветно место со соодветни квалификации. Тоа е една посериозна работа, не можам од овде да ви одговорам како тоа да го направим. Благодарам. Благодарам. Министерке. Благодарам на прашањето. По однос на министерот за здравство не сметам дека јас сум повикана да одговорам на тоа прашање, посебно што тој не е тука присутен. Слободно, лично, веројатно може да го прашате на следеки седен настан или може би вечерва ако биде тука на затварањето. Поднос на тоа дали го поддржувам неговиот став, дали жените оделе на гинеколог или не, не сметам дека може тоа така да се спакува, дека жените зашо не одат на гинеколог, затоа ние во Македонија имаме толкова број на мртвородени, мртвородени деца или смрт кај новороденчиња. Не е тоа така, посебно што јас како министерка за труд, затоа што гледам дека почнува да се развива дебата дека само кај постиромашните е смртта на новороденчињата, побарав да се направи социјална карта на сите жени кои што или родиле мртвородено дете, мислам, или после во тие 40 дена починало детето и кои се причините, ако нема соодветно живеалишта, може и да е тоа факт. Но сакам да видам дали социјалната карта соодветствува на дебатата што се води, вие рековте некој истражување, ако го имате, ве молам да го споделите, затоа што јас и во UNFPA се јавив да видам која е социјалната карта на жените кои што раѓаат, мртвороден или каде што децата починуваат, но не добив таков одговор, затоа што јас сум спремна, ако е тоа стварно така, да вложиме дополнителни средства и да обезбедиме мајките додека ги носат децата и пораѓањето да имаат поинаква грижа со поинакви средства, дали се тоа додатоци на исхрана, дали е тоа живеалиште кое што треба да биде соодветно во тој даден период, затоа што ако е тоа така, навистина не треба да преземе како министерство одговорност, но дотогаш не можам да коментирам која е причината за толкавиот број на смртност кај новороденчиња и се уште тоа останува во здравствениот дел, не во социјалниот. Јас не сум медицинар, не можам да тврдам дека. Добро, благодарам за одговорот. Дали некој има друго прашање или некој коментар? Повелете. Билјана Секуловска Габер, јас сум моментално советничка во град Скопје и сакам да се надоврзам на дискусијата која што пред малку се започна околу смртноста на новороденчињата. Еве колку да ви кажам, за пример, фондацијата Фридрих Еберт во соработка со Прогрес институтот веќе подолги години прави различни видови на форуми со женска популација, каде што целта е да се развие родовата сензибилност и равноправноста помеѓу половите. Оваа година семинарот е посветен на советничките,
од причина што се смета дека е многу битно во градењето на политиките да бидат вклучени токму жените кои што се родово сензибилни и кои што можат како советнички да учествуваат во процесот на донесувањето на одлуките. Конкретно мојата група, ние сме 8 советнички од град Скопје, кои што во моментот работиме на изготвување на policy paper кој што е врзан со сексуалното образование во средните училишта, заради тоа што град Скопје ги покрива, е надлежен за средните државни средни училишта во градот. И јас како 40 годишен професор на економскиот факултет предавав економска статистика и европски економски интеграции, убава спојка сега да се занимавам малку со дата базата и можам да ви кажам дека во Државниот завод за статистика, она што го истражував околу смртноста на дојенчињата, ова што министерке кажувате точно го нема и ќе треба да се направи таква социјална карта, тоа ние и ќе го напишеме во нашиот policy paper. Меѓутоа, она што е многу индикативно е дека 75% од мајките чии што новороденчиња починале во различни периоди, има таму Државниот завод за статистика дава податоци во првите 7 дена, до 30 дена, до 3 месеци, до 6 месеци, до година дена. Значи, само 25% од мајките, чии што деца починале, се со вишо или со високо образование. Другите 75% се мајки кои што се или со основно, или без образование, или со средно образование. Значи, постои многу, јас испитував и пресметував, дека постои многу силна корелативна врска помеѓу степенот на образованието и вклученоста на предметите од сексуалното образование во нашето образование во Република Македонија, неинформираноста. Правевме и анализи, и анкети, и со фокус групи, и сите резултати покажуваат дека нашата младина не само што не е образувана, не е информирана, не постојат предмети каде што се изучува таа настава. Многу мал е процентот на лица кои што користат средства за заштита. И од таа причина е огромен процентот на преносливи болести во Република Македонија. Така да ја поздравувам, го честитам уште еднаш јубилеот, 25 години да се множат. Јас сум горда што сум била дел од таа организација, што сум се вградила и јас и таа во мене. И мислам дека сите овие луѓе кои што се наоѓаат на одредени позиции и текако имаат обврска да го исполнат својот собствен аманет, дека отвореноста внатрешна треба да ја пренесеме надвор. Меѓутоа, нема правда, нема мир. За мене не значи само дека треба да одговараат тие кои што се виновни што ние бевме толку години затворени. Нема правда, нема мир, значи нема да има правда додека сите не се отворат. Значи не се отворат институциите, не се отворат граѓанските организации да се погледат во огледалото дека нема веќе алиби за тоа дека не се надоградуваме и не бараме повеќе од себе и автоматски и од другите. И на крајот, граѓанството, кој што показателите, кои што ги покажавте пред некој ден, за мене се поразителни. Мислам, тоа е страшно. И ако нешто на кое што мислам дека оваа организација треба да продолжи, е токму да се симне долу. Да се симне до локалната самоуправа, каде што, еве, јас сум баш затоа и таму си реков, она за која што се борев на улица, ќе пробам да го спроведам на дело. Така да, нас ни треба помош, ни треба помош затоа што постои инертна администрација, која што е збунета, која што не знае што со себе, меѓутоа ни требаат луѓе кои што ќе влезат внатре и кои што нема да се чувствуваат дека се изгубени, не се повеќе граѓани. Напротив, сите ние имаме должност како граѓани да го покажеме и да го извлечеме од себе она најдоброто што го знаеме и умееме. Благодарам.
Благодарам. Не знам коментар да не сега, само ова беше и коментар и пофало и благодарам за тоа. Имаше тамо едно прашање позади, поведете. Здраво, јас сум Александр Стојановски. Правим честитки за јубилејот на моите поранешни колеги, шефица и сите присутни овде. Драго ми е што имам прилика на затварање на оваа годишница да присуствам на овој, овој панел и што е тука и Министерката за труд и социјала. Едно обраќање директно до неиза. Во минатата година, значи од кога се постави новата владеачка структура, значи со после 1 јуни, а после моите ангажмани во фондација и во Државна изборна комисија и све, бев ангажиран од страна на ОПСЕ мисијата да го изработам полиси брифот за луѓето што немаат идентитет. Тоа за мене беше интересен процес во кој што мислам дека дадов добар допринос за да почне да се решава проблемот на луѓето кои што немаат идентитет, а живеат кај нас. Но во тој процес исто така искусив некои непријатни непријатни текови кои што веројатно беа и наследени од структурата на луѓе кои што работат во Министерството, но предпоставувам и од односот дали ваш личен или на целата влада која што во моментот на воспоставување на, на владењето во својот почеток на мандат имаше проблем со отвореноста кон структурите или индивидуите кои што можат и сакаат да помогнат. Визави денешната тема, дали има шанси ова отворено општество, о Македонија да биде отворено општество, сакав само да замолам да ги користите ресурсите со помалце одбивност, со помалце резигнација, со помалце затвореност, за да би постигнале повеќе во времето кое што го имате додека нели владеете со извршната власт. И при тоа анимирањето на овие луѓе, на овие организации кои што многу долго пред Груевски и веројатно после вас ќе бидат тука да се справуваат со тековните општествени проблеми, треба да гледате партнер повеќе и да црпите идеи од нив. За мене беше нејасно како може после таков процес со мало задоцнување да влезе во процедура решавањето на проблемот на лицата без идентитет кои што тие се преливаат, значи тоа се деца кои што не можат да идат во школа, мајки кои што не можат да се пораѓаат, лица кои што палат ѓубре, кои што не можат да бидат соодветно процесирани, а се дневен проблем. И би сакал да видам со барем пола од ревностноста која што ова ново владеачко мнозинство го смени законот за пушење цигари, да се однесува кон многу побитни ствари кои што нас не мачат веќе долго време, а уште повеќе мачат кои што немаат прилика да се самоорганизираат, немаат прилика да пристапат кон решавање на проблем. Некој друг тоа пробува да го прави во нивно име. Тоа е тоа. Океј, релевантен коментар, поверете. Апсолутно, на место си е коментарот. Мене ќе ме интересира во детали да се запознам што е тоа што ви се случило. Инаку, јас како министер, мислам дека сите претходни кои што работеле на функции се останати во Министерството и работат со мене рамо до рамо. И по тоа, како да кажем, сме препознатливи дека никој кој што работи не трпи реперкусии затоа што припаѓа на друга политичка партија, затоа што сметам лично дека сите ресурси во државата сега ми требаат и тоа се луѓе кои што ги знаат системите добро, се додека работат во насоката или политиката која што јас ја застапувам, мислам дека нема да имаат никаков проблем. Има луѓе кои што се казнети, избркани од работа, не заради биле што биле членови на политички партии, тоа се докажува, туку заради тоа што ја сгрешиле бајаги работата и тоа е факт во нашето министерство. Дали сте аплицирале на некој повик во министерството? Не сме имале таков повик. Лица без документи го работиме со ОПСЕ. И тие најмувале консултанти, и јас никогаш не сум се мешала во нивните одлуки. Единствено со тоа што сум велела, ве молам, кога ќе го добијам документот, да тој биде феноменален, да не треба 200 пати да се враќам. А вие одлучате кој е тој кој што ќе биде избран на крајот. Секогаш, и тоа е принцип и сега во гласите кои што ги отвараме преку Министерството. Но битно е да го кажете точно што е тоа што се случило, за да можам да идентификувам и не дај Боже да ни се случи пак, или без Боже, ако може, да. Благодарам. Дали има уште некој, бидејќи сме веќе надвор од времето? Добро. Значи, веќе месец дена, скоро месец дена се работи во овој прекрасен сетинг во МСО. Три недели, добро. Вечер има забава? Да, сите
таму ќе има многу слушатели. Сигурен сум дека ќе биде долго, така да од 8 часот мислам дека е забавата, до 12, после тоа не служиме пиење ни јадење. И благодарам уште еднаш, благодарам на паналистите и се гледаме вече со сите.